Обвинетиот Александар Василевски Нинџа, неспорно е дека се гледа на снимките, дека е присутен во кафе бар Одион и истиот има комуникација со дел од обвинетите, кои што потоа беа присутни во собранието, од кои поголемиот дел беа со маски. Гледа во кесата со маски, што значи дека знаел дека оваа група Одион ќе влегува во собранието, а на себе ќе имаат и фантомки. Обвинетиот, како што и сам кажува во своја одбрана, истиот пред и за време на настаните имал контакти со високи функционери на ВМРО ДПМН, пред се со Сашо Мјалков, а потоа бил во штабот на ВМРО ДПМН, каде се наоѓале и други високи функционери на оваа политичка партија.